Може ли да ја покриеме уште областта на антидискриминацијата? Вие вчера имавте изјава во која што ги потврдивте политиките на владата и Уставот на Република Македонија за истополовите бракови, дека тоа не е дозволиво да се случува во Република Македонија, ниту дека законот за семејство ќе се менува во таа насока, што пак беше причина некои здруженија на лица со хомосексуална ориентација да во тоа да препознаат дискриминација. Кој е ставот на министерот Спиро Ристовски? Постојат ли можности да се воведат истополни бракови во Република Македонија, да им се даде можност да посвојуваат деца, а согласно тоа може би да го легализираме и инцестот, и педофилијата, и полигамијата, како што е тоа во некои други земји, или се ќе се остане постаро? Видете, јас вчера го соопштив ставот по однос на истополовите бракови и по однос на посвојувањето на деца од страна на истополови брачни партнери, нели? Како едно новинарско прашање. Значи, јас во оваа прилика би сакал само да го потврдам и повторам ставот. Значи, ние како политичка партија, значи, како партија од која што јас доаѓам, ВМРО-ДПМН е политичка партија со демохристијанска провиненција и врз основа на христијанските вредности, традицијата и начинот на живеење, за нас бракот представува заедница помеѓу еден маш и една жена, и тој ќе остане заедница помеѓу еден маш и една жена, се додека ние сме владеачка партија во Република Македонија. А ние воопшто не размислуваме да прифатиме било каква промена на законот за семејство во насока на овозможување на истополови бракови, а уште помалку за можност да бидат деца посвојувани од страна на брачни партнери од ист пол. Јас навистина не ја разбирам реакцијата на некои од тие здруженија, меѓутоа тоа е демократско право, посебно не затоа што навистина прегруби беа определени констатации за и споредби кои што тие ги на еден начин направиа во текот на вчерашниот ден, но сето тоа ќе треба да си го докажат, така да во тој дел јас немам што повеќе да додадам, освен тоа дека бракот во Република Македонија бил и ќе остане согласно законските прописи и согласно убедувањата наши како политичка партија, како политичка структура, заедница меѓу еден маш и една жена. Ви благодарам што бевте гостин во Дневникот на СИТЕЛ, но истовремено ве повикувам да го погледнеме прилогот на која камера сме, прилогот да го видиме ставот на политичките партии, на верските заедници и на граѓаните во Република Македонија по прашањето дали треба да се дозволат истополови бракови и посвојување на деца во таква заедница. Државата, граѓаните и верските лидери едногласни. Бракот во Македонија е институција меѓу еден маж и една жена. Не може и нема да се минува законот за семејство за да им се дозволи на хомосексуалците да стапуваат во брак и да посвојуваат деца. Ова денеска уште еднаш го соопштија институциите и верските заедници. Од исламската верска заедница, од католичката црква и од МПЦ потсетуваат на нивната заедничка иницијатива од 2011 година за измени на членот 40 од уставот, каде бракот ќе се дефинира како заедница меѓу еден маж и една жена. Семејството, мајчинството, татковството и грижата за децата представуваат највисока морална обврска. Бракот пак, како заедница на еден маш и една жена преку кој се формира семејството, е соочен со предизвиците за негово редефинирање, спротивно на Божиите, односно на природните закони. Стоеше во заедничкото сообщение на поглаварите на МПЦ и ВЗ, католичката црква, евангелиско-методистичката црква и на еврејската заедница. Вирските водачи тогаш предлагаа деца да може да посвојат само единствено родители од различен пол кои се во законски брак, како и самохран родител. Црквата истополовите односи ги смета за грев, ги смета и ке ги смета православната црква, вела. Гревот е промашување на смислата на постоењето, на смислата на екзистенцијата. Понатаму и природата тие работи ги тој став сметаме дека го потврдува. Затоа црквата за истополовите односи има такво мислење, а пак за брак истополов тоа е надвор од секој размислување за црквата. И граѓаните се на иста линија. Не е дискриминација ако не се дозволени бракови меѓу лица од исти пол. А не, мислам дека не. Не треба да има. Моје мислење тоа е. Против, нормално. Такоѓе. Јас најстрого потрешен за тие работи. Лично. И целата моја фамилија, баш синој кај слушнафме на вести, тоа не би требало да се дозволи. Секој на некој начин треба да се реши во каква заедница сака да живее, тоа е човеково право. Тев ги и брако? Да, пошто мислам дека не е тоа
да кажам, нормална врска или нормална институција. Значи сте за? Не, не, против. Сигурно шом не го створил Бог, така не е добро. Против. Дефинитивно против, да. Ваквата реакција на граѓаните и вирските институции доаѓа по вчерашното изјава на министерот Спиро Ристовски, кој рече дека додека тој е министер, истополни бракови нема да дозволи. Невладините здружение на хомосексуалците веднаш видоа дискриминација во изјавата и затоа утре ќе одржат протест на пресконференција пред министерствата. Од ВМРО ДПМН се на иста линија со министерот. Од СДСМ молчат. Пред неколку месеци од СДСМ изјавија дека во нивната програма немаат изграден став за легализацијата на истополовите бракови. Од Либерално-демократската партија пак побараа време за да размислала дали за нив е прифатливо во Македонија да се склучуваат геј бракови, па ќе се изјаснат дополнително.